Младите волонтери, членови на Црвениот крст, секогаш спремни за акција и излезени на терен кога станува збор да се помогне некому, посебно кога станува збор за млад човечки живот. Организираноста на овие млади луѓе кои сакаат да помогнат им секогаш на високо ниво, па затоа секоја хуманитарна акција им завршува со успех. Денешниот ден тие го посветија за собирање на донации за лекување на малиот Давид, кој боледува од тумор на увото. Тие имаат задача да остават повеќе кутии во неколку продавници низ градот, каде граѓаните на општината ќе остават по нивна желба скромен прилог да се помогне на малечкиот Давид. Лекувањето и операцијата треба да се извршат во Скопје во некоја од приватните клиники, каде цената за да се спаси овој млад живот е превисока. Но не се сетија само Црвениот крст за да му помогнат на малечкиот Давид. Дел од оваа хумано дело е игротеката Сонценце и бутикот за детска облека Винис, кој утре во ресторан Лотос во 19 часот ќе одржат ревија за деца. Влезот е со симболична цена од 30 денари. Утре пораен дожд и снег на планините. Под влијание на циклонска активност и постудена воздушна маса, во текот на ноќта и утре времето ќе биде облачно со врнежи од дожд. Преобилни врнежи ќе има во западните и јужните делови, каде се очекува да наврнат и до 30 литри на метар квадратен. Денеска, во вечерните и ноќните часови, на места ќе биде нестабилно со пораен дожд и грмежи, а утре ќе дува умерен северен ветер што ќе придонесе за пад на температурата, која ќе се движи од 8 до 13 степени и врнежи од снег на планините. Во понеделник ќе преовладува променливо облачно време. Предпладне на места се уште се можни слаби врнежи од дожд, а на повисоките места и планините слаб снег, соопшти Управата за хидрометеоролошки работи.